Традицијата продолжува. Уште еден прекрасен поетски настан во дворот на манастирот Света Богородица над село Суводол во лето господово 2018 година, кој се одржа на 25 август во сабота под покровителство на општина Демирхисар. 60 поети од Македонија и македонски поети од диаспората пристигна и ги излеа своите мелодични звуци од пред црквата кон Суводол, Куретино, Демирхисар и пошироко. Се слушна нивната поетска реч. На единствен начин тие отпеа љубовта, верата, надежта, носталгијата, болката. Го отпеа животот живеан и неживеан, палета од бој, букет од цветови, соцвезди од цветови, изнесува тука поетите, верниците на овој голем христијански празник. Вербата ја испреплетија со надеж и позитивни мисли. Поетски бранувања се шират од јадрото на поезијата од Демирхисар. Железниот центар затреперува, разбранува со поетска енергија и ја разнесува низ овие прекрасни убавини. Кога свежината се создава од убавото езеро и миротечие, ја исполнува душата од големата христијанска мајка. Спроти светот христијански ден, голема Богородица, боженствена, природна, волшебна, смена на сонцето со месечината над звезденото небо. Лето 2018-та, во дворот на манастирот Света Богородица Суводол, го осведочи најголемиот поетски настан во рамките на Демирхисарското културно лето и еден од најголемите во Македонија. Поетските плодови на манастирското поетско ехо извираат во трите објавени книги од сите автори. За уметничкото во обликување на книгите најголема заслуга имаат главниот одговорен уредник доктор Менде Солунчевски и професор Вангел Колозановски. Манифестацијата се одвиваше како музика, како симфонија, со поетски акорди под ведро небо, будното водство на мудрите, милозвучни водителки, Билјана Солунчевска и Снежена Јосифовска, љубезни домаќини, восхит и возбуда. Разбранета публика, аплауз и импресии на сите страни. Во ведно обраќање имаше и градоначалникот на општина Демирхисар Маријан Честојановски, кој ги поздрави сите поети широ Македонија и диаспората и им оддаде признание за нивниот придонес околу манифестацијата која од година во година остава длабоки спомени и белези. Во рамките на манифестацијата Демирхисар град на културата за 2018-та организираме бројни културно-уметнички и забавно-музички настани. Манифестацијата Манастирско поетско ехо е дел од сето тоа и да бидам искрен ја доживувам како посебна, бидејќи со бројното присуство представува кулминација на задоволства и пријатни чувства, истакна градоначалникот Стојановски пред многобројната публика. Организаторите се заблагодарија за поддршката од локалната самоуправа и за придонесот и помошта на оваа манифестација да добие се поголеми, позначајни, трајни и силни впечатоци. Главниот и одговорен уредник доктор Менде Солунчевски и професорот Вангел Колозановски има завршен говор, кој меѓу другото ја промовираа и книгата Манастирско поетско ехо 2017-та со доделување на признанија, благодарници и свечени награди. Заврши петтата поред традиционална манифестација Манастирско поетско ехо 2018-та. И оваа поетска манифестација со оваа поетска книга останува вечна низ времињата.